Македонија придонесува многу за стабилноста во регионот и НАТО, што поскоро сака да ја види земјата како полноправна членка на Алијансата. Генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, на средбата со премиерот Никола Груевски во Брисел, рече дека Македонија има направено големи реформи во одбраната, а во исто време има и клучна улога за светскиот мир, особено во мисиите во Афганистан и на Косово. Премиерот Груевски изрази жалење што земјата и покри успесите и натаму поради блокадата на Грција не може да биде прифатена како полноправна членка, што се однесува до политичка ситуација во земјава, генералниот секретар Столтенберг ги повика политичките партии да бидат внимателни и да ги почитуваат институциите во Македонија. Тој побара разумност од политичките страни да овозможат да се спроведуваат реформите во политиката и во економијата кои се необходни за Европската Унија и за НАТО. Со мнозинство гласови Европскиот парламент денеска ја усвои резолуцијата за напредокот на Македонија, предложена од словенечкиот европратеник Иво Вајгл. Европскиот парламент по 9-ти последователен пат го повика Советот на Европската Унија да утврди датум за почеток на преговорите со Република Македонија со цел да не го скрши еланот, да ги забрза реформите поврзани со европските придобивки и да го зацрсти и процесот на демократизација. Европратениците со големо мнозинство потсетија дека разликите околу името не треба да бидат пречка за отворање на преговорите. Според европратениците, тоа е билатерално прашање и не треба да биде пречка за почеток на преговорите, иако треба да се реши пред процесот на зачленување. Меѓународниот монетарен фонд нотираше напредок во намалувањето на стапката на невработеност во Македонија. Во извештајот 15 години транзиција Западен Балкан, фондот посочува дека младите во Македонија и во Србија имаат многу поголеми можности за наоѓање работа во однос на младите од регионот. Како причина за тоа се наведуваат инвестициите во образованието и ефектите од странските директни инвестиции. Вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески, кој учествува на конференцијата организирана од ММФ во Виена за презентацијата на извештајот, истакна дека оценките на ММФ како најрелевантна финансиска институција се големо признание за економските политики на владата. Опозицијата секогаш има легитимно право да бара оставка од владата и од поедини функционери, меѓутоа постапката за барање оставка е институционална и таа оди преку собранието. Во мојата политичка кариера, СДСМ и другите политички партии во повеќе наврати иницирале таква постапка и во една демократска процедура соодветните институции се изјасниле по однос на нивното барање. Вака одговори министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска денеска на пресконференција на новинарско прашање за барањето на СДСМ да поднесе оставка на функцијата. Таа смета дека повеќепати во јавноста се изјаснила дека најважно во овој момент е случаите кои се однесуваат на кривичните дела кои им се ставаат на товар на осумничените во акцијата Пуч да добијат институционална завршница. Целосна конструкција на разговорот, одземање на зборовите од еден разговор и внесување во друг разговор е познатата метода на монтажа, своевидно на сојузот на комунисти, потоа на СДСМ од Ранковиќ, Милошевиќ, Глигоров, Црвенковски до Заев и нивните политички истомисленици. Ова е коментарот на ДПА за разговорот меѓу лидерот на партијата Мендух Тачи и директорот на УБК Сашо Мјалков, како што тврди опозицијската СДСМ, што беше пуштен на синокешниот собир на СДСМ во универзалната сала во Скопје. Италијанскиот касацијски суд ја потврди ослободителната пресуда за поранешниот италијански премиер Силвио Берлускони по обвинението за злоупотреба на премиерската функција со тоа што плакал за сексуални услуги на проститутки и тинејџерки. Три пати италијанскиот премиер Берлускони во 2013 година беше суден за случајот пошто дел од медиумите во Италија го нарекоа бунга-бунга. Минатата година второстепениот суд ја отфрли пресудата и го ослободи Берлускони објаснувајќи дека сведоците на обвинителството изнесувале лажни и неточни обвинувања.